Най-напред добре дойде на градоначалниците от община Пробище и община Кратово и на представникот на фондацијата, која, Швајцарската фондација која финансира овој проект и секако на директорката на Личнопланскиот регион во Република Македонија која ги води активностите во поглед на оваа работа. Исто така сакам да кажам добре дојде на медиумите на регионалните, националните и на медиумите на УГД Штип. Денес имаме посебна чест да присутуваме на потпишувањето на првиот договор за развој на капацитетите на првиот геопарк во Република Македонија и мислам дека инициатива која за универзитет представува особено важна инициатива, бидејќи може да имплементира знаење стекнато во задните 40-50 години нова проблематика во државата и мислам дека е исклучително важно што баш оваа институција се одбра да ја води оваа инициатива во поглед на развој на капацитетите за првиот геопарк на територијата на Република Македонија, одбран регионот меѓу Пробиште и Кратово, значи двете соседни општини, бидејќи станува збор за локалитет кој има исклучителни, да кажем, елементи во делот на геонаследството, односно значи стара вулканска активност која дава исклучителни морфолошки облици од една страна, од друга страна големо културно наследство што постои во овие региони. Затоа реков универзитетот располага со енормно знаење заедно со другите учесници во проектот кој што се Природно-математичкиот факултет во Скопје, Македонската академија на науките и уметностите, значи еден тим што е исклучително компетитивен. Ние не водевме сметка во поглед на тоа да бидат само кадровите на УГД, него се вметнати кадровите од цела Македонија кои имаат знаење од овие региони за да помогнат во развојот на оваа прва инициатива која треба да придонесе да македонското геонаследство влезе во плановите на УНЕСКО. И затоа мислам дека Урисот не штедеше ангажирање на кадрови во оваа работа и одбрана и добрите кадрови, реков и од Скопје, од факултетот од Природно-математичкиот факултет при УКИМ Скопје и од Академијата на науките на Република Македонија. Затоа реков дека ние сме спремни да ова го реализираме и мислам дека донаторите нема да зажалат за тоа што го избра УГД за да реализира ова прва активност во делот на развојот на првиот геопарк на територијата на Република Македонија. И ја само ќе кажам дека секако нема да биде последна бидејќи Македонија располага со вакви вредности и мислам дека најмалку ќе два локалитета ќе бидат во игра да Македонија направи еден мрежа на геопаркови со сигурно три геопаркови што може да инвестираат на територијата на Република Македонија. Па, еден е знаете најистражуваниот локалитет што постои во геологија, тоа е Алшар, со природните вредности што постојат на Кожув планина во секој случај и еден геопарк ќе биде сигурно во Западна Македонија како природни вредности што постојат во нашите планински региони во Динарскиот планински масив. Тимот што беше предложен за работа во делот на постапката што водеше како јавна постапка за доделување на јавна набавка, бидејќи тоа се пари кои мора да одат на системот за јавни набавки, беше 7-8 луѓе, меѓутоа бидете сигурни дека ќе бидат вклучени многу повеќе од тоа, сигурно 3-14 луѓе кои ќе бидат вклучени по различни области од геологијата, од географијата, од геоморфологијата, од културното наследство, од она што значи да кажеме економија, она што значи туризам, сето она што е важно за развојот на ваква една целина која во секој случај треба да придонесе развојот на двете соседни општини на Кратово и на Пробиште, да го промовираат геотуризмот како важен елемент во делот на наследството, односно важен елемент во делот на развојот на тие региони, бидејќи сепак располагаат со вредности кои се исклучително важни во делот на морфологијата и она што значи геоморфологија, геолошки наследство што постои во Кратовско и Пробиштипско. Оваа програма веќе 6-та година се реализира во источниот плански регион или малку и пошироко во сливот на река Брегалница, која што на донаторот му беше од посебен интерес да средствата кои што се одвојуваат од швајцарските граѓани ги намени токму во овој регион за една програма која што е насочена кон зачувување на природата. Денешниот настан е подпишување на договор за изработка, односно поддршка пред се на двете општини, Кратово и Пробиштип, во изработка на досието потребно за номинација на Лесново и околината за прв геопарк во Република Македонија. Тимот на Фармахем, кој што е координатор на оваа комплексна програма, стои целосно на располагање на двете општини да помогне со целото свое знаење во соработка, повторно ќе кажам, со Центарот за развој на Источен Плански регион, кој што е главен носител на оваа компонента. Тоа што за нас во овој момент е најважно е интересот и поддршката што ја добивме од двете општини, бидејќи оваа компонента се прави токму за нив. Програмата за чување на природата во Македонија одвои околу 200.000 франци за оваа компонента, со тоа што помалиот дел, да кажам, е околу обезбедување на овие информации за пополнување на досието, а нормално и очекувано она што следува.
формирање на телото за управување, инфраструктурните проекти кои што ќе треба да се направат за да тоа личи и функционира како геопарк. Јас се надевам дека во текот на оваа година успешно ќе бидат завршени сите предвидени активности, а тоа е крајот на годината или месец почетокот на месец декември, или ако сакате точно административно согласно договорите, тоа е 30 ноември 2019 година. Најправин чизме што денеска сум присутен како градоначалник на општина Пробиштип да го подпишам договорот, односно апликацијата со која што ќе аплицираме да го добиеме првиот геопарк во Република Македонија. Тоа е лесно, немам сомнеж дека експертите од УГД ќе изготват квалитетна апликација, сомнеж дека наесен, како што каже и предходниот говорник, ќе имаме можност да лесново ни го номинираме за првиот геопарк. Впрочем, лесно можам да кажам дека во понова историја на општина Пробиштип и најголемиот промотор за развојот на туризмот, но со геопаркот ќе можеме да си ги зачуваме и вредностите кои што ги имаме како Лесново, но и да имаме огромна можност за развој на туризмот како на Лесново, така и на општина Пробиштип. Да кажам некој збор јас. Еве, ние завршиме најтешката работа денеска. Дадохме согласност, ставивме подпис и отворивме работа за експерти и за стручнаците да довршат таа работа. Се надам дека ова ќе биде успешно реализиран проект. Не е прв, не е нешто ново во Европа, меѓу тоа кај нас е нешто ново, пионерски потфат, кој ќе биде предизвик и за нас и за експертите да го реализираме успешно. Секако дека тука е голем предизвик што УНЕСКО стои за целата таа програма и се надевам дека успешно ќе го реализираме. Се со цел промоција на сите наши вредности кои што ги имаме. Значи, како геопарк, ќе направиме на промоција на целокупната наша флора и фауна и сите предности кои што можеме допрва да ги отвориме и да ги искористиме за развој на туризмот и сите други колатерални активности.